На само неколку дена пред најголемиот христијански празник, пазарите преполни, но џебот празен, велат муштериите, додавајќи дека традиционално пред празниците се зголемуваат цените на најбараните производи. За бадниковата трпеза, на која треба да се најдат риба, гравче, костени, ореви, суво овошје, а за Божик уште и свинско печено, граѓаните и годинава ќе треба да потрошат повеќе од обичните денови. Секој празник се поскапува. Нашиот поскапа секој празник, ќе кажат нешто. Тоа е. Иначе, супер. Кој како има секој, ако имаш, ќе купиш многу или малку, према джебата. Па, зависи. Редко. Зависи. Тега поминав ми рече 150, која се вратив нешто 80. Да, денеска да. Кажете ми нешто од прилика. Еве, например, зелената салата. Беше и за 20, сега е 25-30, навистина, претеруваме за нашите празници, за жал не се учиме од нашите сограѓани други. Во пресрет на Бадник и Божик, 1 килограм костени чинат околу 150 денари, до толку оди и цената за килограм нелупени ореви. Осличот се купува по цена од 100 до 230 денари, бадниковите гранчиња се продаваат од 10 до 20 денари, килограм пиперки се до 200 денари. Трговците поделени, дел се правдаат дека цените се прифатливи, но стандардот е низок, дел пак признаваат цените се високи. Има. И некои артикли се и драстично покачени, некои стојат на ниво пред до пред 15-20 дена, а во глобала има покачување на цените. Има. Не е тоа тенденциозно покачување на цена, затоа што на некој му текнало да качи цената. Грото тука се луѓе што препродаваат, така да производители многу малку. Значи, тоа е во квадршки, по земјоделци дека што купуваат робата. Во суштината цената е од там. И упорно повторувам дека мислам дека не грешам, ова се повторува неколку години уназад. А поскапување нема, има поевтинување. И не може да се жалат граѓаните дека не се задоволни. Тоа може само да се измислува. Еве ги гледај ги цените, па ќе видите. А што купуваат најчесто? Стално костено, торево, смокви, урми, тие работи, компир стандардно. За разлика од пазарите, во маркетите се обидуваат со акции да ги намалат цените, па пазарувањето пред празниците во овие објекти е поприфатливо. Но и таму цената на костените не падна под 150 денари. Овошето речи се да има еднаква цена со пазарите. Јабулката се продаваат по цена од 20 до 40 денари, мандарините 40 денари. Рибата пак, она на ефтината ослич, се продава по цена од 100 до 150 денари за килограм.